Две правни и две физички лица заработија кривични пријави за бесправна градба на угостителски објекти во Пехчево и во Берово. Одделението за внатрешни работи Берово поднесе кривични пријави против правно лице угостителски објект од Пехчево, против СП, 43 годишен од Пехчево, и против правно лице угостителски објект од Берово и ВК, 32 годишен од Берово, поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела бесправно градење. Пријавениот СП, сопственик и управител на правното лице од Пехчево, на катарската парцела во Пехчево од државна сопственост, без одобрение за градење издадено од надлежен орган, изградил тврд објект во кој што е сместен угостителскиот објект и вршел угостителска дејност. Пријавениот пак ВК, сопственик и управител на правното лице од Берово, на катарската парцела, сопственост на ТК и МК, на земјоделско земјиште надвор од урбанистички план за град Берово, бесправно изградил тврд објект во кој што е сместен угостителскиот објект во кој вршел и тој угостителска дејност.